Добър вечер, почитовани гледачи. Ово е официалният почеток на четвърточниот дневник на Ирис Телевизия. Останете со нас во приложение и проследете ги вестите во целост. А денес е 23 ноември 2017 година. На почеток на овој дневник за почетокот на откупот на тутун, кој, како и што се очекуваше, почна со проблеми. Бидејќи тутунот се цени послабо во однос на минатата година. Метеж, нервози и проблеми со откупот на тутун во Штипско. Се чека ред да се мери тутунот. Кутиите стојат во дворот на пунктот со денови. Производителите бараат уште една вага за мерење и простор за складирање. Гужва, нервози и проблеми со откупот на тутунот во Штипско. Се чека ред да се мери тутунот. Кутиите стојат во дворот на пунктот со денови. Производителите бараат уште една вага за мерење и простор за складирање. Овогодинешниот откуп на тутунот почна со проблеми. Кај не можам да продаваме тутунот. И шо мисли овие, те не знам од Алијанса, дали дурко еден некој вага ли ке викнеш тука? Или шо, не знам. Шо прави така вака? Секој година, не само еден година, не ова е за тутун продавање, ова е смрт. Не ли го зема тутуно? Абе, зима тама много слабо. Те гледаш како, нема што да кажувам, тука гледаш, за ова тутуно треба две вага да има, не една вага да има, 10 дена да се народу тука. Тука е тоа проблем. Цел ден чекате, нема... А како цел ден, цел ден? Не, чекаме. Не, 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 о, еден ден. Шо ќе бидава роба тука? И сара. Нема просторија да се остави овај роба. Кога донашиш, ако не може ред, бара да си има место, просторија да се остави робата. Ке се расипеле тутуно вака, можна што да му биде? Ако до, не време, што ќе биде тоа? Треба да фрлиш тоа на реката, а сел година да работиш. Нема место за нервози. Производителите имаат одредени денови кога да го донесат тутунот за откуп, затоа се створија гужви, велат во откупниот центар во Карбинци. Кој кога да го донесе? Дати си има. Они претежно сите сакат наеднаш да земат пари и затоа се натрупува тутун. Тутунот оваа година е со добар квалитет, но слабо се цени, велат тутунарите. Прва нема, втора, трета и четврта класа има. Гледаме и другите што подават, не е добро, викат. Цената е слаба. Колку просек да фана, кој да зема тука, па стои 60-70 динара просек. Тоа кажуват. Треба ли повисока да е според вас? Сигурно, тоа е многу ниски цените. Нема прва, убав тутун оваа година, убав тутун, а нема цена. Редко трета, повеќе втора и трета класа, кажаа проценителите. Прва класа е 285, втора е 200 денара, трета 145 и четврта неа ни дават, тука редко е дават. Оваа година тутунот во Штипско се откупува во само еден откупен центар во Карбинци. Алијанса, која лани откупи 160 тони на тутун, годинава планира да откупи до 130 тони тутун. Представници на регионалната стопанска комора денес има средба со новиот градоначалник на Штип Благој Бочварски. Тој од нив побара подршка за реализација на неколку проекти во Штип и изградба на катна гаража, изградба на веќе започнатата платформа и аквапарк во населбата Суитлак. Со стабилна соработка помеѓу штипските стопанственици и локалната самоуправа може да се подобри економската состојба во градот, а истовремено ќе се овозможи подобрување на стандардот на граѓаните. Беше речено на денешната седница на регионалната стопанска комора, на која присуствуваше и новиот градоначалник на Штип Благој Бочварски. Преседателот на регионалната стопанска комора во Штип Наум Барзо вели дека средбата беше искористена за меѓусебно запознавање и за отпочнување на соработка помеѓу штипските стопанственици и новото раководство на општината. Многу е битно соработката на локалната бизнис заедница со општина Штип, односно со локалната самоуправа заради подобрување како на стандардот на граѓаните, на стандардот на граѓаните кои што живеат во регионот, така и во подобрување на економската активност на фирмите кои што соработуваат со локалната самоуправа. Негова цел ќе биде и наша задача да можеме овие бизнис активностите на локалните компании да ги пренесеме и на државно ниво со што ќе се зголеми економската активност на локалните или на регионалните фирми на државно ниво, а со тоа ќе допринесеме за подобрување на стандардот на нашите вработени
нормално на граѓаните кои што живеат во овој регион. Градоначалникот Бочварски очекува солидна соработка, бидејќи бизнис заедницата е клучна за реализација на некои негови идеи и проекти. Бизнис секторот е моторот кој што ја движи економијата, создава нови работни места и пред се затоа што ветивме дека домашниот бизнис сектор ќе го порамниме со странските инвеститори, со странскиот капитал кој што влегува во Македонија. И од овде јас сакам да порачам дека согласно моите, нашите ингеренции на Општина Штип, ќе излеземе во пресрет на сите домашни компании и ќе ги поттикнеме да инвестираат во нашиот град. Сега ќе имаме средба, ќе ги запрашам, ќе им дадам моја подршка и задача на некој начин да видат колку се тие спремни да инвестираат во нашиот град. Ние со урбанизација на нашиот град, со создавање на урбанистички планови, да им отвориме можности, парцели, простори каде тие да ги инвестираат своите средства и да отвораат нови работни места. Бочварски побара преку јавно-приватно партнерство подршка за реализација на неколку проекти во Штип, како што се изградба на катна гаража, изградба на платформата која е отпочната во центарот на градот и изградба на аквапарк во населбата Суитлак. Градоначалникот на Штип денес оствари средба и со представници на Националниот демократски институт. На состанокот се разговараше за подобрувањето на условите за живот на ромската популација. Представници на Националниот демократски институт и членови на невладината ромска организација Рома СОС денес реализираа средба со градоначалникот на Општина Штип Благој Бочварски. Се разговараше за ромските прашања. Разговараме за приоритетите кои што се треба да ги поставиме за идната година, за реализација на одредени проекти кои што ги тангираат најмногу ромите, но јас би рекол и сите граѓани на нашиот град кои што живеат во средини во каде што немаме доволно добра инфраструктура или немаме воопшто изградена инфраструктура. Јас ги информирав представниците на овие организации дека во тека изготвување на буџетот, односно денеска почнуваме со јавните расправи, дебати со местните заедници, каде што ќе ги слушнеме потребите на граѓаните. Од друга страна, и ваквите средби ни олеснуваат да видиме кои се нивните потреби, најголеми потреби, и тие веќе гледаме дека се нотирани преку акциони планови, кои се оние клучни ударни точки каде што треба да реализираме проекти во наредната година или во наредните неколку години. Јас побарав од нив да ни дадат подршка во наредниот период, бидејќи ние ќе одвоиме буџетски средства за реализација на овие проекти, но и тие преку нивни проекти да помогнат за да дојдеме до подршка од разни невладени организации од странство, кои што ќе можат да дадат подршка за тие проекти да бидат реализирани во наредниот период. Невладината Рома СОС вршеше истражување за приоритетите на ромската популација. Ке се вклучат во реализација на проектни активности за подобрување на условите на живот на ромите. Да ја воспоставиме соработката во иднина, за да можеме да помогнеме во решавање на дел од приоритетните проблеми на ромската заедница во Општина Штип. Инаку нашето здружение минатата година веќе спроведе едно истражување и ги идентификуваше приоритетите на ромската заедница во Штип. Пред се тоа се уличното осветлување, нерегулираниот сообраќај, потоа хигиената во населбата, образованието и бездомништвото, а исто така како клучен приоритет утврдиме дека се уште постојат делови од ромските населби кои што се надвор од деталниот урбанистички план и за таа цел разговараме на денешната средба во плановите за наредната година. Самата општина да алоцира буџетски средства со кои што ќе може да се финансира реализацијата на дел од активностите и на тој начин заеднички да помогнеме во подобрување состојбата на ромската заедница во Штип. Градоначалникот Бочварски се надева дека наредниот период ќе биде плоден во реализација на проекти во кои се вклучени роми и проекти кои ќе подобрат инфраструктурата и условите за живот на ромската популација. Тешка сообраќајна несреќа се случи рано утринава на регионалниот пат Пробиштив Кратово. Почина 74-годишна жена. Општинската организација на Црвениот крст Штип денеска реализираше обука за пружање на прва помош како дел од проектот подобрување и социализација на децата со посебни потреби и младенци. Во обуката беа вклучени децата со посебни потреби и нивните родители, како и вработените од Штипскиот дневен центар, а се едуцира како да се реагира во случај на повреди.
Денес во простроите на Обштинската организација на Црвен Крст Штип се спроведува обука за за дечињата и за нивните родители за тоа како се укажува прва помош, како да се помогнат во случај на незгода. А во текот на целиот пред кој што ќе започне од септември и ќе трае до декември, ќе се реализираат уште голем број на активности. Ова е еден вид на обука која што треба да има на едукативно значење за нас, како за вработените, така за родителите и за децата, во смисла што и при нашето секојдневно функционирање тие се соочуваат со одреден вид на повреди, потешкоти и случаи на епилептични напади и секој од нас би требало, кога ќе биде затечен во одредена ситуација, да знае барем основните елементи на пружење на прва помош или на здравствена заштита да ги направи во тој момент и затоа сме еве за прв пат сме во просториите на Црвен Крст, успеавме да ги донесеме сите деца од дневниот центар, вработените и се надевам дека овие едукативни работници ќе продолжат и во иднина и бенефитот ќе го имаме и ние и родителите и корисниците. Едно лице загина, а шестмина се повредени во тешката сообраќајна несреќа што се случи рано утринава на регионалниот пат Пробиштип Кратово. Повредената 74-годишна жена за време на операцијата на главата им подлегна на повредите. Еден загина, двајца хоспитализирани на интензивна нега, а тројца се здобиле со повреди. Епилогот од тешката сообраќајна несреќа што се случи утринава на регионалниот пат Пробиштип Кратово, кај местото викано Жгури. До несреќата дошло откако се судриле автомобил Рено Мегано со скопски таблички и Фолксваген со штипски регистарски таблички. Со возила на брза помош, повредените веднаш се хоспитализирани во Штипската болница. Но за жал, 74-годишната жена за време на операцијата им подлегнала на повредите. Се бајле тоа некаде околу 10 часот. Во болницата се донесени лица повредени од сообраќајна незгода. И тоа четворица кои се прегледани од екипа од одделението за анестезија, хирург и ортопед. Од тие четворица, тројца се задржани во болницата, двојца се на одделението за анестезија во шок соба, а едното лице веднаш е внесено во салата за операција и при интервенцијата лицето е починато. Другите двајца се вон животна опасност. Понатамошната истрага ќе ги даде конкретните причини кои довеле до тешката сообраќајна несреќа. Одиме со другите актуелности. Вкупниот долг на Пробиштип е 150 милиони денари заедно со земените кредити. Новиот градоначалник Драган Анастасов вели дека нема да дозволи општината да влезе во групата на општини со блокирани сметки. За 2018 година најприоритетни проекти се реконструкција на патниот правец Пробиштип Крупиште, како и изградба на дом за стари лица. Над 90 милиони денари е тековниот долг на општина Пробиштип, соопшти градоначалникот на општина Пробиштип Драган Анастасов. Тој забележа дека за близу 40 милиони денари општината веќе води судска постапка и разговара со градежните фирми на кои им должат. Меѓутоа сакам да информирам дека како постојат проблемите, постојат и решенија. Ова не значи дека ние ќе кренеме бело знаме и ќе се откажеме и ќе дозволиме да општина Пробиштип влезе во групата на општини каде што имаат блокирани сметки. Сметам и оптимистам дека такво нешто нема да се случи, ќе бараме постојано решение да останеме надвор од групата на општини кои што се веќе со блокирани сметки. Тој забележа дека по основ на кредити општината должи околу 46 милиони денари, така што вкупниот долг на општина Пробиштип би бил над 150 милиони денари. Општината има најголеми долгови кон градежните фирми кои ги реализираат инфраструктурните проекти. Анастасов истакна дека веќе се кроји буџетот за 2018 година. Најголем приоритет за него е реконструкцијата на регионалниот пат Пробиштип-Крупиште, со што жителите на Пробиштип ќе се поврзат со новиот експресен пат Штип-Кочани, кој се гради, но и со автопатот Штип-Миладиновци. За среќа на нас веќе е влезен во програмата кај Министерството за транспорт и врски и веќе напролет ќе почне целосна реконструкција на патниот правец Пробиштип
Крупиште во вредност од 6 милиони евра. Анастасов вели дека за наредната година во план е и проектот за дом за стари лица, предвидена преадаптација на здравниот дом Нада Михајлова, кој е огромен простор, досега не е искористен и ги има сите услови за дом за стари лица. Сонја Стаменкова е новата градоначалничка на Обштина Македонска Каменица. Таа вели дека ќе работи транспарентно во интерес на сите жители. За реализација на приоритетните проекти ќе се зема во предвид мислењето на граѓаните на Рударска Македонска Каменица. Во насока на зголемување на отвореноста и овозможување на граѓаните директно да учествуваат во донесување на одлуките во локалната самоуправа, Општина Македонска Каменица ќе постави анкета на својата официјална веб страна, наречена «Граѓаните одлучуваат, градиме граѓански буџет». Преку таа анкета ќе го зголемиме непосредното учество на граѓаните во одлучување на локално ниво и во контрола на спроведувањето на усвоените политики. Со тоа директно ќе одговориме на потребите на граѓаните. Се надеваме дека со ова ќе се намали цензусот за референдумско изјаснување на граѓаните за прашања од локално ниво. Седниците на локалните совети ќе бидат отворени за присуство на граѓани, различни целни групи на граѓани и граѓански организации. Салите за одржување на седниците ќе бидат реконструирани за да се овозможи присуство и активно учество на заинтересираните. Пред преземањето на локалната власт, ветивме чесна, отворена и транспарентна општина за сите граѓани и тоа го остваруваме, воведувајќи нова пракса со отворени денови. Ви информираме дека од 22.11.2017 година ветеното го практикуваме. Секоја среда со почеток од 10 до 13 часот во салата за состаноци, председателот на Советот на Општина Македонска Каменица Иван Кузмановски ќе има приемен ден со граѓаните. Сите барања, идеи и поплаки граѓаните може да ги дадат директно пред председателот на Советот на Општината Македонска Каменица. Во пресред на новогодишните и божичните празници, а во духот на градење, транспарентна општина, локалната самоуправа Македонска Каменица ќе им овозможи на граѓаните да изберат како сакаат да ја дочекаат новата година. Во моментот во локалната самоуправа постојат две размислувања: да се продолжи со традиционалната новогодишна прослава на градскиот плоштад во Македонска Каменица или пак средствата кои што се одвојуваат за оваа намена да бидат пренаменети за социјални пакети за повеќе ранливи категории на граѓани или за други приоритети за задоволување на итни потреби на граѓаните. Оваа дилема ќе биде решена преку онлайн анкета на која граѓаните ќе имаат можност да го изкажат своето мислење, а нивниот избор ќе биде прифатен од општината. Доколку Каменичани одлучат да нема традиционално новогодишен дочек, Обштината во соработка со Основното училиште, со Средното Обштинско училиште и Градинката Бамби ќе организира целодневна програма на која ќе настапат дечињата и учениците од Македонска Каменица. Интенцијата на Обштина Македонска Каменица е локалните жители да бидат активно вклучени при донесување на сите поважни обштински одлуки, со што ќе се придонесе за градење на транспарентна и услужна општина и ќе се зголеми довербата на граѓаните во локалните установи и институции. Пред минутите предвидени за спорт и оваа вест, Меѓународниот монетарен фонд предлага поскап бензин и данок на имот. Меѓународниот монетарен фонд предлага да се зголемат даноците на горивата и на имот како и дел од мерките за зголемување на приходите на државата, за да може да се компензира за зголеменото трошење на пензии и субвенции изминати ве години. Меѓународниот монетарен фонд во извештајот за Македонија објавен вчера сугерира веднаш да се почне со консолидација на фискалната политика со мерки на страната на приходите, но и на страната на расходите. Покрај зголемените даноци, ММФ препорачува поефикасна наплата на данокот на додадена вредност, за која што фондот вели дека е пониска од земјите во регионот на Западен Балкан, како и намалување на нетаргетираните субвенции, посебно во земјоделскиот сектор. Фискалната експанзија во изминативе години беше придружувана со високи пензии и субвенции. Консолидацијата треба да почне без одлагање преку поефикасно собирање на данокот на додадена вредност, рационализација на субвенциите, пензиските реформи и повисоки даноци на горивата и имотот. Овие мерки ќе осигуруваат фискална одржливост и ќе помагаат да се обезбедат големите инвестициски потреби во инфраструктурата и човечки капитал, се вели во извештајот на Меѓународниот монетарен фонд.
И кон крајот на дневникот следуваат минутите за спорт. Со одигрување на надпреварите од осмото коло се заокружи првиот есенски дел од првенството во првата футсал лига на Македонија. Вториот дел почнува веќе во сабота и недела. Екипата на Стибо засега е на третото место, Мал Ајакс е на шестото, а на првото место е тимот на Велес. Првенството во првата футсал лига на Македонија влегува во втората половина од есенскиот дел. Во изминатиот викенд се одигра надпреварите од редовното осмо коло, со што се заокружи првиот дел и во кое коло се постигнаа следните резултати. Велес Мал Ајакс 9:1, Кратово Стиво 6:8, Цико Железарец 2:4 и Ювентус Серава СЕЕ Универзитет 5:3. Слободен беше тимот на Шкупи. Табела, екипата на Велес е на првото место со 24 бодови. Второ место Шкупи 21. Следува на третото место Астиво со 15 бодови. Четврто место Железарец 12. На петото место Цико има 10. На шестото место Мал Ајакс има 9. Седмо место Кратово 7. Осмо место СЕЕ Универзитет 3. Исто толку на деветото има тимот на Ювентус Серава. Но послаба го разлика. Тимот на Хедис се откаже од првенството. Вторият есенски дел продолжува веќе во недели и ќе се одвива се до 20 декември, кога ќе се спушти есенската футсал завеса. Тимот на Стиба во ова девето коло ќе гостува на екипата на Ювентус во Серава, а Мал Ајакс во Штип ќе се сретне со екипата на СЕЕ Универзитет од Тетово. Ги следевте вестите, почитувани гледачи, ве поздравуваме, ви благодариме за вниманието и ви посакуваме.